Благословен е нашиот Бог, постојано сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Слава ти, Боже наш, слава ти, Цару небесен, утешителу духу на вистината, кој си на секаде и се исполнуваш, ризни со на добрините и животодателу, дојди и всели се во нас, и очисти на отсекаква нечистотија, и спаси ги благи душите наши. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, и сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројце, помилуй не, Господи, очисти ни гревовите наши, Владико, прости ни ги беззаконијата наши, Свети, посети не и исцели ги слабостите наши, заради Твоето име, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, и сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небесата, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес, и опрости ни ги долговите наши, како што и ним ги опростуваме на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот. Зашто Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Помилуй ме, Боже, поради големата Твоја милост и заради големата Твоја добрина, избриши ги беззаконијата мои. Најнапред измим од моето беззаконие и од мојот греф очисти ме, зашто беззаконијата мој јас ги знам и мојот греф е секогаш пред мене. На Тебе единствениот изгрешив и лошо пред Тебе направив, така што Ти си прав во Твојата пресуда и чист во својот суд. Ете, во беззаконија сум зачнат и во греф ме роди мојата мајка. Но Ти ја засака вистината во срцето и внатре во мене ми објави непознатата и тајна премудрост Твоја. Пороси ме со исоп и ќе бидам чист, изми ме и ќе бидам побел од снег, дај ми да чујам радост и веселба и ќе се зарадуваат коските моја славнати. Сврти го лицето свое од гревовите мои и избриши ги сите мој беззаконија. Создај чисто срце во мене, Боже, и дух прав обнови в утробата моја. Не ме отфрлувај од лицето свое и светиот Твој дух не одземе го од мене. Врати ми ја радоста, спасувајки ме, и со својот моќен дух зацврсти ме. Беззакониците ќе ги научам додат по Твоите патишта, и грешниците кон Тебе ќе се обрнуваат. Избави ме од крвнина, Боже, на моето спасение, и ќе се зарадува јазикот мој на правдата Твоја. Господи, отвори устата моја, и устната моја ќе разгласува по фалбата Твоја. Зашто кога би сакал жртва, на вистина би те принел, но се паленици не посакуваш. Жртвата пред Бога е духот скрушен, срце скрушено и смирено Ти, Боже, не отфрлуваш. Господи, направи му добро на Сион, според благоволението Свое, воздигни ги зидовите Русалимски. Тогаш ќе Ти бидат угодни жртвите на правдата, приносите и жртвите се паленици. Тогаш на Твојот олтар ќе принесуваат телци.